се споја генерациите и традициите од Македонија, Србија, Босна и Бугарија денеска на втор ден од Великден во Радовишко. Со песна и игра ги презентираа разликите, но и сличностите во изворниот мелос. Сите заедно ја потврдија желбата дека тој треба да се негува, а младите токму тоа и го правеле во последните неколку години преку заживувањето на културно-уметничките друштва. Стари македонски изворни, така уара, некати песнички, кажемо, стари песни изворни. Сакам да играм, сакам да ги научам старите гора, сакам да научам традицијата на играње. По петти пат Македонија, Бугарија, Босна и Србија ги одмеруваа силите во фолклорот. Па целта е да го задржиме оно наше традиционално изворното фолклорот, игрите и песните, тоа што нашите предци го создале, ние да го зачуваме. А оро без кара и пијалак не бидува. Големиот број посетители кај манастирот Свети Ѓорги потврди дека заедничкото е најубавото славење на великденските празници.